Јо, здраво. Одамна се немаме видено, се надам си добро, така? Се е окей, кул, добро. Ти што доаѓаш прв пат, ова треба да е подкаст за дизајн, за такви ствари. Јас сум Гоце, работам 15 години као графички дизајнер и еве сега малце вака на YouTube ги правам овие ствари. Пред се, живели, фала што си тука. Извини што ме нема две недели. Така, две недели пауза правам. Се селам, нов интернет, чекам, пуштам, кабли пуштам, местам облеки, значи у хаос сум, тотално у хаос. Наскоро доаѓаат нови видеа, ќе има многу нови ствари. Ова е сега само кратко, онака чисто да се појави некој контент тука. Се вработив у IOLite Hub. Let's fucking go. Работам заедно со Деспина Жупан и со уште тројца. Супер екипа, супер проекти работиме. Има опција да го снимам подкастов во нивното студио, кај што го снимаат они, значи да изгледа малце се по профи, да не е у спална соба снимено, кој што не треба. Така да, биди тука, фала ти што си тука. Што ми се појави еден интересен лош дизајн, за кој што може сега да позбориме, чекај само да го најдам. Кај беше бе, да го ебам, тој вчера ли беше, куров ми? Не пуши, откажи се. Центар за советување за откажување од пушење. Па добро бе. Добро. Еве, јас сум пушач. Пушам од 12-та година, имам 36 за еден месец. Ја у животов не сум сретнал цигара која ќе ја ставиш на било каков начин, било каде, да сенката паѓа нагоре. Што е ова, бе? Песна од Цеца ли е, бе? Моје сузе падају нагоре. Моје сузе падају нагоре. И како вика Институт за јавно здравје на Република Северна Македонија: „Моје сенке падају нагоре.“ Вие нормални ли сте, бе? Ало, бе, мајмуни едни. Нормални ли сте, бе? Како ваква сенка, бе? Кај на куров ви текна на вас, бе? Да, ова све треба да се убие. Све ова да се, значи, ова се пази, бајо. Ова се наши, мои, твои, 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 на сите нас, наши државни пари. Се дадени на некој што се нарекува дизајнер, или уште полошо, некој што се нарекува креативен fucking директор. И он вика, чекај, ќе смислиме слоган: „Не пуши, откажи се.“ Не пуши, ајде ми попуши. Ме разбира, не е реално. Ова не е реално. Значи, буквално ова е нереално. Како може сенка да паѓа нагоре? Моје сузе падају нагоре. Ова е само за денеска размислување. Значи, луѓе, кога работите дизајн, отварајте очи и најбитно од се, отварајте го мозокот, бе, да ви ебам лоботомираните, да ви ебам, бе. Како може слика наопачки да ја стаиш? Со сенката, ти нормален ли си, бе? Кој го праеше ова, бе? Ако знаеш кој го има правено ова, коментар доле, 500 денари ќе ти давам. Ако ми кажеш име и презиме, ќе ти давам 500 денари да видам кој е оваа неспособа што го има направено ова, по ненормално, бе. За ова у затвор треба да се лежи. Дечки, стварно многу на кратко е денеска. Многу е у хаос све, значи не можам ни да мрднам, ни да прднам. Се осеќам како текстовите во ова што се вака збиени едно до друго. Дај му простор на диши, дај ми мене простор ја да дишам, зашто не можам, стварно, од сите страни сум само нешто зафатен со некои срања. Гледаме наредно видео, ќе биде наскоро, ќе гледам да го направам видеото во студио ваму кај што треба, да изгледа кој што треба, да е снимено со камера кој што треба, да не изгледа вака со фрцки, со прцки. И ќе гледам да аплодирам редовно. И тоа е тоа. Лајк, шер, сабскрајб, 5 евра на Патреон. Ти си мојот црнец ако ги ставиш тие 5 евра на Патреон. Браво за Трамп што победи и се гледаме у наредно видео. Еј, поздрав, чао!